Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ со цел промовирање на проектот Слободен четврток денеска делеше флаери со репертоарите на театрите и кината, кои студентите ќе можат бесплатно да ги посетат. Со овој проект на владата, сите студенти до 27 години ќе можат бесплатно секој четврток да посетуваат опера и балет, концерти, театарски претстави и изложби, а бесплатна ќе им биде и посетата на Милениумскиот крст на Водно. Имаат бесплатен превоз во градските автобуси и железничкиот сообраќај. Имено во последните 18 месеци од воведувањето, мерката ја имаат искористено околу 6000 студенти, а во периодот од јуни 2014 до јануари 2015 година имаат искористено над 1700 студенти. Во периодот од јануари до октомври 2015 година имаат искористено над 4100 студенти. Најголем број од студентите се редовни посетители на Театар Комедија, Драмски театар и МНТ. Токму затоа, Унијата на млади сили ги повикува сите студенти да го погледнат нашиот флаер, каде што се впишани репертоарите на кината и театрите и да посетат некој од претставите, односно проекциите. Од Унијата на млади сили посочија дека и во иднина ќе продолжат да ги поддржуваат ваквите проекти и мерки кои што го олеснуваат животот на младите во Македонија.